Поздраво ти, како сте и добре дојдовте во нова епизода кај што ти покажам има нова кутија од ЦБРО. Ова ќе биде кратко видео, значи ми се падна на Скар 20, ово десен како за Халовин. Значи, еве ги. Добро. Еве ги, значи, че да ги видите, ќе ги покажам подосно, сега треба да напаѓам. Ева како уште еднаш. Не, но утепа. Джиджи. Пак јам за Скар 20. Значи, искочи, мислам, денеска кутијава. Ем собрав пари. Е, уште наш си ја покажам да видите. Че имате Greenweb, Auto, Outer Mana, Famas Outed Forest, Orangeweb, Spooky, имате на Содов. Се, ќе ја покажам на крај кога заврши. Е, како изгледам. Пишете ми коментар дали сакате да правам со Джуси парт 3 за ЦБРО. Мислам дека е со Мак 7. Да, погодив. Голок е, не се взем, не сто. Оно американско, но е да не кажем. Че голок е најдобар пиштол според мене. Дио е шит. Ако е она, знаете, деме кој пи. Не дека го разсветам некоја подвија. Пакето е со максимум, да. Чекай овој пиштол да го... Аре, браво с! Ето по Скар 20, от китаристите страна. Само Скар 20 по-добар от АВП. Иначе овој не е мој пиштол го взема. Уште еднаш, пишете ми во коментар дали сакате со Джуси она да дропчам пак да мелам у ЦБРО. Пишете ми дали сакате. Ако сакате, лайкнете го видеото, ако не сакате, дислайк. Света. Ау! Падна некоја мусор. Добро се не го видав. И плюс урака го покафа од мене. Оглава на тоа. Ему лагу вон ой.
Добро ги водиме 5-3, може да не стигне. Да можам до крај да ви... Папа, не зем, арно. Зашто ако умрам сега, не можам па да откривам скар 20. Ова не е, ко... има за Халовин, ама нема тиквова, како листина, како е асоцирана есен, кога почнува. А иначе спаја во тие шо се. И тоа е некој да го смела ми. Ми личи кога да ќе се фрла тераса. Од онде ми сумнива. Како ми утепа со тоа? Со гнасен бизон ми утепа. Сега ќе види овој еден кој некој нупче некој. Неле, не јам за ова. Не, сега се пишто ти ми. Сега ќе види. Има ли некој? Не. Сим джи има некој. Се качам на него. Лево ќе го патам. Беге бе! Иди го ше се пука. Е, умри се, умри. Бр. Јес. Ај сега да јате. Ај сега, ќе го не бае. Та долари ми, која сум поведал, не видам. Не сум на лошо место случайно. Не. Да не искачам зашо три излези има. Не знам от кој ти ми дойде. И без нишен бутепа со стакар 20. Мислам се долу берета си мутепа близко. Скар 20 или некој морон. Ше... Хајде ли? Се на тераса горе ќе отиде. Дојдете бе ваму, не идете таму. Доаѓам. Дојди се, силни се, само ќе видиш. Брзо, хајде.